Civil Media. Добар ден и од мене. Најтешко е кога последен ќе останеш и не знаеш што да кажеш. Све си кажа предходните. Интересно е тоа што под јавни ресурси гледаме дека постојано сега некако многу се активира багерите, булдужерите и нонстоп некаде нешто градат, нешто прават, некоја уличка крпат, некои дупки. А тоа најчесто се прави во особено во ромските мала, кои што нели тогаш требало да стигне според програмата на општината, баш овој период требало таа уличка да им се направи, па и декадата на ромите да се опфати. Интересно е тоа што забележуваме дека не би се сакал да се повторувам со председателката на ДКСК за тоа што се уште не знаеме што ќе биде од седницата што е во тек, но исто така ние забележуваме дека има злоупотреба на службени овластувања. Интересно е тоа што министрите и директорите се директори само во одредено работно време, потоа се само слободни граѓани, каде што поддржуваат одредени кандидати и ветуваат тоа што, например, за време на изборна кампања не сме да се ветува. Но најинтересно е моментот што и самиот ден, кога почна 1. април, од само што тоа што заврши изборниот мол, некако автоматски, дали тоа самите си ги наместија профилните слики на социјалните мрежи, буквално преку, само што почна првата минута да е изборната кампања, буквално сите си ги сменија профилните слики со кандидатот за кого ќе гласаат. Загрижувачки, според нас, е тоа дека директори и носители на функции тоа го прават. Сега, ако, например, некој директор ја смени својата профилна слика со одреден кандидат, а има еден куп вработени луѓе кои што може би не се сложуваат со неговата одлука, пошто нели збориме за тајноста на гласање и секој одлучува на денот на избори, ние гледаме на некој начин поттикнување на тие вработени во државните администрации за кого би требало да гласаат, и тоа е на некој начин и притисок и некаков обид за некакво може би тоа не е прекршок, но сепак дава порака до вработените и до државните службеници кои што се под него хиерархиски. Цивил медија.